Бистите на Вапцаров и Неделковскиот градскиот парк не се единствените кои изминатиот викенд се украдени во Скопје. Во саботата ноќта исчезнала и спомен бистата на Невена Ѓорѓиева Дуња од училишниот двор во Киселавода. Причините и мотивите за направената кражба не ги знаеме. Можно е да се само од криминални мотиви, но можно е случајот да има и политичка заднина, знаејќи ја улогата на Дуња во народно-ослободителната борба. Кражбата на бисти на тројца народни херои ја осуди сојузот на борци, бараат итно откривање на сторителите и посочуваат дека државата има обврска да ги заштити спомен обележијата на личностите кои го дале својот живот за независност. Државата е должна тоа да го направи. Државата базира на жртви, на тие жртви, на ние кои сме се бореле, тоа базира. Не праѓа од небо држава. Држава треба да се избориш, ние се изборихме, разбери се, сега треба да работиме, но сите да се бориме за државата која сме створили, разбираш, и која ја имам. Бистата на Дуња е втор пат мета на кратците. Постаментот останал празен и во 2019 година, па бил излиен нов споменик на првата жена партизан. Зоран Јаневски, Сител телевизија.